Граничниот премин Богородица од денеска е отворен за излез и влез во земјава, но од соседната страна копнената граница на Грција останува затворена за влез на туристи и патници најмалку до 1 јули. Од дежурната гранична служба утрово информираа дека грчките гранични службеници денеска повторно ги враќале назад сите туристи, па дури и оние од Шенген зоната и Европската унија, за влегување во Грција ги насочувале да патуваат преку Бугарија, а преку Евзони моментално е дозволен само излез на сите што заминуваат од Грција. Исклучок за влез во Грција се прави само за патници кои што имаат регулиран престој во Грција, како и за транзитен сообраќај кој што се одвива како во нормални прилики. Од денеска слободен влез во земјава им е дозволен на грчките државјани, но од утринава на влез во земјата се регистрирани само десетина грчки возила, рекоа дежурната служба на Богородица.